Магични, маестрални. Вистинско освежување после долг период. Актерите од Летечката театарска трупа од Тетово приредија одлична сценска игра на премиерата на „Ожалостена фамилија“ во режија на Владимир Јовановски. Приказната на Бранислав Нушиќ, адаптирана со тетовско сценарио, во себе содржи многу пораки, непрестани комични моменти и огромна доза на позитивна енергија за публиката. После долг период без претстави, театарската сцена синоќа повторно заживеа, за задоволство и чест како на публиката, така и на актерската група. Класична комедија со малце доза на и некој осврт, малце критички кон општеството. Се надевам дека тие што треба да не слушнаа, не слушнаа. Инаку претставата конечно и на нас, мислам, глумците може да се сложат дека ни недостасуваше театарот. Малце оваа сезона со помал број, 30% капацитетот, поради, нели, се почитува мерките од министерството. Се надеваме на подобри времиња и дека ќе ја наполниме салата повторно, како што знаеме да ја полниме до сега. Од Летечката театарска трупа уште еднаш докажаа дека се кралеви на комедијата. Публиката уживаше во секој момент, а режисерот умешно вметнал секојдневни ситуации од тетовското битисување, кое младите актери одлично го доловија на сцена. Тоа беше пораката, мислам, луѓево се општо алчни за пари, вистинските вредности малце се занемаруваат денеска. И тоа беше пораката, спомнав, мислам, тие што треба да слушнат, се надевам дека слушнаа и дека малце на некој начин влијаеме во општеството да се поправат некои работи. И мислам дека Тетово заслужуваше една ваква добра комедија. Се надевам, утре ќе имаме реприза уште една, поради, нели, намалениот капацитет. На 16 и 17, исто така во 7 часот. Летечката театарска трупа неуморно работи на низа проекти. Нивната енергија и напорна работа не сопре и за време на пандемијата, па после долга пауза ја почестија публиката со уште едно извонредно дело. Веќе со години, тие се светлата точка во културниот и театарскиот живот во Тетово, а публиката постојано жедна за нивните маестрални изведби.